Старите бележат дека првата фудбалска топка во градот под Пелистер е донесена во 1891 година, но не е познато кој и од каде ја донел. Почнувајќи од 1896 година, игра со топка, слична на фудбалот, е воведена на часовите по телесно воспитување во битолските училишта. Современиците се сеќава дека импровизиран фудбал се играл во дворот на денешното училиште Гоце Делчев. Во 1903 година, во Битола доаѓа првиот учител по топка, гимнастичерот Јоанидис, кој може да се смета за прв фудбалски учител кај нас, бидејќи остава видливи траги во познавањето на оваа игра кај своите ученици. Првиот фудбалски натпревар е одигран во почетокот на јуни 1911 година, во чест на посетата на султанот Мехмед Решат V во Битола. На специјално уредениот терен кај Црвените касарни, близо денешната болница за туберкулоза, била подигната посебна свечено украсена трибина за великодостојниците, меѓу кои веројатно бил и султанот. Во овој спектакуларен за тоа време натпревар, се сретнале селекцијата составена од дипломатски службеници во битолските конзулати и репрезентацијата на турскиот гарнизон. Конзулите биле подобри и победиле со 2:0. Есента, во истата 1911 година, во Битола одигран уште еден надпревар меѓу две турски воени екипи, на битолскиот гарнизон и на воената академија од Серес. Еве како на тие години се сеќаваат двајца основоположници на организираниот фудбал во Битола. Во турско време знам оти си има одиграна една утакмица овде. Во турско време. Колку мене ми е познато од кажување на постари луѓе, се одигре измеѓу Војната Академија Турска, овде официјската, што заврши Кемал Паша тука, со подофицијска некоја Војна Академија Турска во Серес. Тука се одигре. Меѓу кои многу граѓани ојдоа. Дали беше некој празник Турски Бајрам, меѓу кои ојде и татко ми и мајка ми да посматра фудбал прв пат. И ми праја приметби кој ќе спотнев, кој ќе си доваѓа в палдото, јас ќе ми рече, што го ваѓаш, не виде тие како и облеква, па неко свршва утакмицата или по времето изгледа. Тоа. После, 13-та година, што ви кажам, во Американското училище, помина во Американското, јас прво учев во Француското училище овде. Како дете од 8 години, сутано сум го дочекал. Јас сум 93-та роден. Почкавме фудбал во дворо на Американската школија. Немаше тим формиран во градот тогаш 13-14. 14-та почна војната, 15-та. После 17-18 Битола бомбардирана, после 19-та година се не сформира клуб од битолчани кои беа земени во Франција на учење. И други беа земени битолчани во Англија деца за да учат таму, да не оти немаше школи. Со војно време бомбардирани. Кога се вратија тие од таму, формираја клуб. Овој од Франција прво се вратија, после тие од Англија се вратија покасно. Формира клуб О Младина. И тие играе фудбал, знае да игра фудбал. Да ме се разбира од фудбал. Имаше тука еден учител, Жунич се викаше, комунистичката партија беше слободна кај нас. И да формира клуб од нас, од помалите деца. Не, ние, јас уште не играв во Младина. И направивме прв пат црвени дресови. Црвени кошули, бели гачици со тим така со дресој. И не праша, бре децо, какво име да му кажеме са на овој клуб црвени дресој? Знате шта ја мислим? Не ви рече тој Чунич. Да кажеме едно име, рече он некој српски јунак историски. И го изабра името Обилич. И спортклуб Обилич. Спортклуб Обилич постоевме така една година, нешто така. После се расформира. Кој си оде таму, кој ваму. После дојдо и од овие од Англија, што се беа учениците, другите. И тие кој дојдо од Англија, од Омладина, така, се, имаш и еден клуб Македонија. Само државата го растори. Јас кој се скарав со овие Омладина, поминав кај Македонија, ама после известно време, и така е. И играв јас во Омладина, затоа што бев така талент, по природа талентиран така бев играч. Јас можев да застанам 10 секунди, 5 секунди на топката од висок да е прв. Застанам топката.
Овие кој дојде од Англија, не научија и макази. Овие не знаја во француски. Така, од омладина го створивме после спорт клуб Битој. И тоа име му остана веќе. Спорт клуб Битој. Како спорт клуб Битој, имаме играно со САСК, со Граѓански, од Скопје, со Победа, со од Велес, со БСК во Београд, во Атина, со Панатаникос, со Олимпијакос имаме играно, во Солун, со Иракли, со Ари, со Есите, и во Корче имаме играно два пати, да не кажам и вака овде, во Прилеп, сто пати. Јас играв од 22-а, која легов во Комезедове, во првиот тим да играм. Već imam toga 18-19 godini, bez talentiran, dribler, sve, makazar, makazi, govoj mu glava. Do nekoj 32-a, 3-a beše sportu bito jak. Posle je prezede po takvi, po dobro takav, Prilepčanite je prezede. Zato su mnogo bitolčani igrači svi ojde. Jovan Morenović ojde da igra u Radnički od Kragujevac. Зван Иванко. Кога ќе читавме новината, најрен на терену Јован Мореновиќ, кој од Раднички од Кргојот беше во прва лига. Центар халф Михајло Темелков играше во Ниш. Ристо Мориоецо и тој игра исто Мориоецо и тој играше во Кргојот во Раднички. Тој е од 27 година. Тома Кацујани игра во нашиот тим. Тој беше дете 17 години. Прв пат кој дојдовме во БСК да играме. Во Белград, Тома Кацујани, тој играше. Други битолчени. Михајло Аждари, тој е во Париз. Си играше и на периферијата, кај Кланицата. Периферија таму, кај Кланицата. Тој е пундини мале таму. Си играше и кон војната болница, потука тие сега... Кај шо е денешната болница, тие имаше празни простори, тогаш имаше битола многу и играја така. Што се односно за спорт клуб Битоле, јас сум основателно и едногласно ми забраја председател во кафаната на Лазар Лескопченич. Беше целата кафана полна млади луѓе и ти едногласно бидејќи ја знае тие дека сум јаска любител и основател на многу. Целата омладина беше тогаш моја речиси, јас ја водев и во Соколавната, во Соколско друштво, и во Трговачката омладина. Организатор сум таму и основивме неделна празничка Трговачка школа и вечерна школа. И така, младите сите ми има мене као нај, така, кој ше залагам и за нивното воспитување и за нивното, така, истакнување во секој однос. Кога ме повикал Джаклиевич, тој беше благајник во Народна банка, а јас таму бев член на ескотниот одбор и акционер. Ме вика за спорт клуб, да организира спорт клуб, и јас као одев заедно со Олимко, тие беа полната кафана, едногласно сите вика, ете го председател, тој ќе биде. Што е, зашто е, ќе бидеш ти председател. И сака се прими. Клубот напредваше, имавме разни утакмици со Битоле, со Прилеп, Скопје, Куманово, Лесковац, одаме во Солун и тие за реванш дојде спорт клуб Ираклис, дојде тука на утакмица. Тогаш немавме игралиште уште. Еден голем трговец на штофа и такви работи. Платна, тој ни даде платна и оградихме на игралиште 220 метра должина и 160 метра ширина. После таа утакмица видаме дека народот се интересират и направихме игралиште со тарава, со даски, истото. Изедохме и од репарација една барака таму да има да се прешлекват младите играчите. И веќе тогаш почна и се загреа секоја мала да се прат групи и за да се занимава со утакмица, со фудбал.
Първото игралище беше пред касарните, овде, каше денеска градския парк, пред Соколаната. Пред Соколаната. После направи други, там в Бумба Мали, кон Света Неделя, други, имаше друг клуб, кон Алот Мали, така, нагоре, над Гладо. Имаше всеко, всеко е мана, после си купя лопти и си играе на такмица. Футболери бяха Чомо, Коко, Шекерджич, Николче. Тие първата утакмица, която беше дойде Ираклис, клуб, гръцкия клуб от Солун. Заради ним направихме и игралище с оплатна наоколо и ним вещ и лопта да вземе от Солун.